Вербални напади врз медицинскиот персонал, при што веднаш реагирало и обезбедувањето во болницата, кое пак било физички нападнато, се причина за вчерашниот инцидент во раните утрински часови во Универзитетската клиника за хирурски болести Свети Наум Охридски. Во ходниците на болницата настанал хаос во кој биле нападнати и полициските службеници кои дошле да реагираат. Донесен е пациент со посекотина, со рана посекотина на левата надлактица со крварење. Пациентот е прегледуван, превземено што треба згрижување, но придружбата од пациентот била доста вознемирена и агресивна и почнало прво со вербални напади кон персоналот, кон докторите, кон сестрите, болничарот, па викнато е обезбедувањето наше кое што го имаме тука. Обезбедувањето нормално дошло да направи ред, човекот е нападнат физички. Веднаш било повикана полиција, при што е приведено едно лице и против него ќе биде поднесена пријава, стои во соопштението на Министерството за внатрешни работи. Ќе биде поднесена и пријава за две лица кои биле со него за време на инцидентот. За Спировски, за честените напади врз здравствените работници, се во најмала рака загрижувачки и алармантни. Медицинскиот персонал е многу често навредуван, дури и нападјан. Од, најчесто од придружбата на болниот или на повредениот. Значи, тоа секогаш имало, меѓутоа сега е многу зачестено. Персоналот се чувствува небезбеден. Министерството за здравство најостро го осуди нападот врз здравствените работници и нема да дозволи физичко и какво било друго насилство врз оние кои секојдневно спасуваат животи во болниците. Напад врз здравствен работник и здравствен соработник, привршање на здравствена дејност е недозволив и казнив според Законот за здравствена заштита, член 304, стои во реакцијата на ресорното министерство. Реагираше и лекарската комора која го осуди инцидентот и побара итна средба со министрите Венко Филипче и Оливер Спасовски. Во изминативе 10 дена и во Тетово и во Скопје регистрирани се физички напади врз здравствени работници. Во Тетово пациент истапа доктор, ден потоа во поликлиниката во Драчево беше нападната медицинска сестра.